Министерството за финансии заедно со Агенцијата за супервизија во осигурувањето и осигурителната индустрија се уште се прават анализи за корекции на цената на зелениот картон. Ова го соопшти председателот на Советот на експерти на Агенцијата за супервизија на осигурување Климе Поповски, кој не прецизираше доколку има корекција, кога би стартувала. Се прават анализи од страна на Министерството за финансии, осигурителната индустрија, како и Агенцијата за супервизија на осигурување, со цел да видиме дали постојат некои реформски зафати во делот на одредени корекции како зелената карта. Меѓутоа, она што сакаме да дојдеме како крајна цел, а секако тоа е ценовникот, либерализација на автоотговорноста, изјави Поповски. Промената на цената на зелениот картон ја најави премиерот Зоран Заев на партиска трибина минатиот месец. Како што рече, се работи за намалување на цената на зелениот картон за осигурување на возилата. Сакаме да ја намалиме цената на зелениот картон, сакаме да ги поедноставиме патарините што се плаќаат по патиштата, сакаме да ја рационализираме и поедноставиме регистрацијата на возилата и со тоа да им заштедиме на граѓаните од трошоците, да им вратиме парите назад на граѓаните, изјави тогаш премиерот Заев. Во земјава, сега возачите имаат можност да извадат зелен картон заедно со регистрацијата на возилата со важност од една година и со едномесечна важност. Цената на едномесечниот зелен картон е 30 евра за возила до 66 кубици и 60 евра за над 66 кубици. Цената на годишниот зелен картон е 3690 денари, односно 5536 денари.